Општина Виница за потребите на комуналното јавно претпријатие Солидарност набави ново возило за собирање на смет, кое со веќе набавеното возило во средината на месец март во целост ќе ги задоволат потребите од собирање на смет од градот Виница и неколкуте населени места. За месец дена градот има две нови возила за собирање на сметот. Едното возило е со капацитет од 8 метри кубни, додека второто со 5 метри кубни. Двата камиона се во можност да го соберат сметот од вкупно 50-ина контејнери одеднаш, истакнува Игор Спасовски, директор на комуналното јавно претпријатие Солидарност од Виница. Вредноста на двете возила изнесува 130.000 евра, средства кои се обезбедени преку кредитот од Светска банка, а ќе опслужуваат 3700 домаќинства во градот Виница и во населените места Градец, Јакимово и Лески. Со проширувањето на машинскиот парк во комуналното јавно претпријатие Солидарност се очекува сметот да се собира и од останатите населени места во општината.